Синхронизация! Кай сте, бе! Вадам нова песна от Саба, моята първа песна. Така ви е специално за 5 сабскрайбери. Така да stay tuned! Сабота е голем, голем, най-голем, най-огромен ден до сега, бе, брат. Го добив спот вчера. Нямате поима колко съм задоволен от това. Чакай, дека миналото видео имаше много коментари. Много от вас коментира ради поздрава, да сака поздрав. Денеска речев да не поздравам само един, тук да поздравам 5 от вас. Значи не един, тук 5. Първа била Елена King King, после бил King of Thomas, после бил Нешко или Неско, па Сара Димитриевска и Йована Unicorn. Значи, поздрав до вас 5, че сте коментирали първи, хвала ви много на вашата поддръжка. Коментирайте първи у моя видео, за да добиете и вие поздрав. Се надам дека ви се свигаше Brawl Stars видеото, а ние сега денеска снимаме, ќе пробам аз и фавам женска на Tinder. Или ќе пробам барам да бидам учтиво дете, да добиеме некој контакт, че некој бройч. Айде, сега пробам на Tinder, защото трябва да направите да свайпујате десно. Ама я пошо го направив пред некој ден и се надам дека има веќе мечови, има еден меч веќе. Айде, му ще еден меч, ще молам, му ще еден. Бубо, чекай. Два меча. Аха! Имаме материал. Дай бе, три. Три. Ема, три. Я имаме тука Бони. Що да ѝ пишеме на Бони? Знам шо ке му барам на дедо Мраз за поклон ва година. Ха-ха. Ако ми пишеш шо ќе бараш, ќе пишем тротинет. Шо да ја прашаме Теодора, бе? Ай, Мартин, може некоја това, твоите кринджи лайнс. Ти да не си гугл. Аха, Теодора Рати, ти да не си гугл. Не, ха, зашто? От ти само шо го најдов това, шо го бара. Муа! Ау... Ау... Тебе ке те чунко... 1% батерија. Овакво, овакво шо гледа со срца и... Муа! Ајмо, кај, ева. Ха-ха, овој пикап лайн сега шо го читате е измислен од мене и еден од најјаките пикап лайн шо постои. Значи да ми веруете дека еден од најјаките пикап лайн шо постои. Ако сакате да зебете некој, ако сакате да свадите, ја вече не го користат. Тоа шо го барав, аји... А шо најде? Тебе. Е, може шо се факја за уста. Кај? Кај си? Хе-хе. Тебе. Хе-хе. Ена колко лошо се чувствувам вака сега шо ва го снимам, брат. Шо да ѝ пишеме на ва? Ай, на ва да го пробаме тоа. Ама мора да има ко ауу, демек. Нещо. Нех слева, ева. Ау, тебе, кие те... Кие... Те чувам ко еден поста батерија. Шо да ти вратам на ва? Ха? Ха? Кажи бе, брат. Снимам видео. Да, ти шо преш? Я го снимам ва Tinder видео. Айде, кето ќе оставам ва разговоров со едноставен дечко, најак дечко, ма. Реклама е, сите шо не го знаете едноставен дечко, не може да го дознаете. Ајде, ке дојде. Здраво, Мишел. Аа, која е утнато пишување на букви, брат, која е? Се правиме неписмени сега. Декова е као Мишеле, а не пишуваме Мишел. Оваа пишала у дескрипција дека е бед, а чим е бед, значи каже Чичко Мартин шо е бед. Леле... И супер лек имам стајан, оваа вајда бе човек. Кој беше? Дамјан, Морхан, Стефан, некој одни супер да кујаше. Леле, тебе ќе те чувам ко 1% батерија. Сега ако мојав пикап лайн некој го има веќе направено, че ги убијам. Оте тоа не е сега интересно и... Абе, знаеш да... Црташ. Да ви ме ще ти кажа. Ех, како беше шпие.
и оти не ми враќаше никој. Сега ќе морам сега да го седнам и да го доснимам. Дојдов у селото ку Кочани у Зрмовци сум у моментов. Ритко мадафака, поздрав брато, овако правим само за тебе. Најлуди јутјубер на нашој сцени. Може тој лути по дома да е, ама братот е стварно прави некои специјални видеа, гледај. Че. Сакам да те спакувам. Шта е ово, бре? Гледа тебе ке да чувам ко еден поста батерија. Чувај ме ко 500 мегабайти интернет. Да ме сп... Чувај ме као 500 мегабайта. О мај гад. Леле треба. Ова врати да ме спакуваш. Пашал ни. О, да те. Кога шо крцка кревета ме баш топ. Да те спакувам ве сега. Да. Не може, јас сум мртов. Чувај ме као 500 мегабайт интернет, ама така нема да можам... Можам... Да те полнам... Цела ноќ. Сакам да те спакувам, да ме спакуваш, да. Слободно вика. Значи, ете како у моје време, како јас си наоѓам женски и како ги пакувам, бе. Лили. Јеј. Оливера ми изгледа ако некоја шо ме знае. Чекай да прашаме. Абе, ме знаеш? Абе, ме знаеш? Па, правен. Ја те спакувам за... А после ке ти пак... Ке ти спакувам. И деца. Нешто е психопат, бе, брат. Знам шо ке му барам на еден раз за поклон оваа година. А што тоа? Тебе. Ама ке мора прво дедо мраз да те спакова. Значи деца, јас си надав девојче за спаковање во животов. Па првен ке те спаковам за мене, а после ке ти спаковам и деца. А после и фамилијата ке ти ја спаковам. О, бе Мартин, бе шо праиш, бе Мартин? Бе Мартин е нешто психопат, нешто не е добар. Договорено е тогаш. Кога ќе се спакувам? Кога ќе се спакувам, бе? Марче. Еј, ми текна, сега ќе окрадам ова од джипи, ова окрадам од джипи. Јавно, мислам дека го имаш во неговото видео. Леле, какви нози. Нози. Имаш. Кога отвара? Нешто е... Сиопа. Тука завршуваме видеото, ми зафана многу време, многу снимање, ќе ми треба многу едит. Ама лайкните го видео ако ви свигаше, дислайк ако не ви свигаше, не знам, немам појма како ќе испан. Треба да го гледам до прво. По моментов, утре снимам или други ден од тоа видео ќе оставам у среда. Или денеска може да е. Денеска е среда. Значи денеска снимам Brawl Stars со фанови. Така да тие што сте у мод клан, ќе имате шанса да играм еден ко прајват кастом меч, кај што сите ќе можете да учествувате и да играме, а се тепаме заедно, да видиме кој е најачи бролер у мал. И така да ќе биде тоа многу фан, а у сабота, луѓе моја, вадам песната конечно. Значи, сабота е денот кога јас ја вадам мојата песна, мојата прва, најдобра јутуберска песна ever. Добро, може не најдобра.